ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ во собранието гласаа против вистинската помош за настраданите граѓани. Заклучоците што вчера ги усвои парламентарното мнозинство на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ не можат да ги решат бројните проблеми на граѓаните зафатени од поплавите. Ваквите заклучоци не се ништо друго освен покритие за нефункционирањето на институциите, неспособноста и бегањето од соочување со одговорност. Дури и во ваквите моменти на Никола Груевски најважен му е политичкиот маркетинг. На овој начин на однесување на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски потврдија дека немаат искрена загриженост за катастрофата и трагедијата што ги зафати граѓаните. Наместо одговорност за нефункционирање на институциите, наместо решавање на проблемите на граѓаните, клучен приоритет на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ се парите од тендерските криминали. Парите од панорамското тркало, од спомениците, парите за задоволување на тендерските апетити на владеачката коалиција мора да се пренаменат за да им се помогне на граѓаните. За Социјалдемократскиот сојуз на Македонија неприфатливо е ваквото однесување на владеачката коалиција. Активистите и волонтерите на СДСМ, заедно со сите добронамерни граѓани, без разлика на партиската или национална припадност, ќе продолжат да им помагаат на граѓаните во погодените подрачја. Вистинското обештетување на граѓаните ќе се случи веднаш по демократските промени во декември оваа година.